Благодарам. Почитувани другарки и другари, почитувани сопартици. Најпрво сакам да и честитам на Централната изборна комисија на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија за успешно организираните избори. СДСМ докажа дека има демократски капацитет и високо ниво на професионализам. Ценам дека е спроведен беспрекорен изборен ден и целосно легитимен изборен процес. Понатаму би сакал да им честитам и на моите сопартици, кои беа дел од оваа изборна трка. Драго ми е што имавме конкурентни избори со повеќе кандидати. Од оваа кампања, верувам дека сите научивме по нешто и сечи придонес беше важен. СДСМ уште еднаш го демонстрираше својот демократски капацитет, кој како иден председател ќе го негувам и го напредувам. Сега би сакал од се срце да се заблагодарам на довербата и за секој даден глас. Да им се заблагодарам на сите активисти, членови и сите други кои беа вклучени и веруваа во мене во оваа кампања. Оно што можам да го ветам е дека ќе направам се за вашата доверба, да не ја изневерам и да работам онака како што ветив и се обврзав. Ова победа за мене представува огромна одговорност кон ваш членовите на СДСМ, кон сите наши граѓани и кон нашата држава. Вечерва во СДСМ победи професионализмот, емпатијата, грижата за луѓето, како мои основни вредности по кои ќе работи и функционира Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Моја цел е да ги вбризгам во СДСМ на принципите кои ме водат во мојот личен и професионален живот. Принципите на заедништво, другарство, взаемна почит и отворена комуникација со оние кои ќе одликуваат СДСМ под моето раководство. Почитувани пријатели, сега е време за обнова на СДСМ и многу работа. Нема време за славење. Следи период на реорганизација и реформа согласно моите програмски ветувања, со кои сум сигурен дека СДСМ повторно ќе победува. Ова нема да биде ниту брзо, ниту лесно. Но јас знам дека нема друг начин да ја вратиме довербата кај членовите, освен да направиме вистински темелни промени. Промените не можеме ниту да ги лажираме, ниту да бидат половични. Граѓаните и нашите членови тоа ќе го препознаат и така нема да ја вратат довербата. Промените мора да бидат вистински, искрени и пред се истрајни, за да може полека, но сигурно да ги освојуваме срцата на граѓаните. Ако успееме во ова, силно верувам дека СДСМ ќе се врати уште посилна и ќе продолжи да биде мотор на обштествениот напредок. Почитувани членови на СДСМ, драги пријатели, сакам ова заедништо вечерва да не краси и во годините што следат пред нас. Сега е време да ги оставиме личните интереси, сега е време да се залагаме и да носиме одлуки за општо добро. Нашите предци не возможиле да живееме во слобода и мир, во собствена држава. Наше е да обезбедиме сигурна иднина за нашите млади, за идните генерации, за идните поколенија. Без силна СДСМ тоа нема да биде можно. Као председател, ветувам дека нема да делам, туку ќе обединувам. Ветувам дека ќе водам со пример и тоа ќе обарам од секој во партијата. Ветувам дека силно ќе се спротиставам на оние кои сакаат да ослабат партијата на сметка на личниот интерес. Ветувам дека ќе заштитам и слушам секој член и на секому ќе му дадам глас. Ветувам дека СДСМ ќе биде приземна, отворена и модерна партија, подготвена за предизвиците кои следат. Почитувани членови на СДСМ, драги другари, многумина сакаат да видат СДСМ клекната и поразена. Се надеваат дека партијата нема да обстане и се ситат на изборниот пораз. Ветувам дека ќе го вратиме достоинството на партијата, а на оние кои се надеваат на лоша иднина, им порачувам длабоко ќе се разочараат. Ветувам дека ќе бидеме силна опозиција, ќе се бориме со сите сили да ги спречиме лошите политики на власта и ќе бидеме коректив во општеството. СДСМ бил и ќе биде гласот на разумот, секојаш кога граѓанската волја ќе биде погазена или се прават штети на државата. СДСМ секојаш ја одбирала страната на напредокот, на демократијата, на државноста и европските вредности. И затоа мора да продолжиме да чекориме по тој пат. Мора да се бориме, граѓаните тоа да го препознаат во нас, бејќи тоа ќе значи победа за СДСМ.
Ви благодарам од срце да живее Социјалдемократскиот сојуз на Македонија.